Почитувани граѓани, со издржани и навремени мерки го штитиме стандардот на граѓаните од ценовните шокови како последица на глобалната криза. Во оваа насока, ограничени се маржите во трговијата на основните продукти на 10% на мало и на 5% на трговијата на големо. Предходно, цените на овие производи беа замрзнати. Граѓаните да бидат спокојни. Нема потреба од правење залихи. Основните производи и сите останати артикли ги има и ќе има во доволна количина, а нивната цена нема да се зголеми драстично. Нема потреба од паника, стокови резерви со храна и нафтени деривати има доволно, се следи внимателно ситуацијата и доколку има потреба, државата ќе интервенира. Во моментот нема потреба од тоа, имајќи во предвид и дека производителите на овие основни производи имаат залихи за период повеќе од еден месец, не вклучувајќи ги деновите кои може да се покријат преку државните резерви. Владата и институциите, предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во континуитет, постојано преземаат конкретни мерки кои го штитат и унапредуваат стандардот на граѓаните. Тоа е особено важно, имајќи ги предвид глобалните кризи во делот на економијата и енергетиката. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, им помага на домакинствата и во справување со зголемувањето на цената на електричната енергија. Намалено е ДДВ-то за струјата од 18 на 5%. Рестартирани се сите капацитети и нема увоз на скапа струја. Државата ги субвенционира граѓаните, со што се спречи големо покачување на струјата. Околу 7500 семејства добиваат субвенции за сметките за електрична енергија, а се подготвува и нов пакет мерки за помош и на граѓаните, и на стопанството. Новонастанатата ситуација со војната во Украина и последиците од неа врз глобалната економија се следи многу внимателно и навремено се реагира, со издржани и реални мерки и, што е многу важно, врз основа на предходно направени анализи за ефектите и финансиските импликации. Владата веќе подготвува обемен пакет за помош на граѓаните и економијата врз основа на анализи и тие издржани и реални мерки наскоро ќе се најдат пред пратениците во собранието. Се надеваме дека ВМРО-ДПМНЕ нема да ги блокира со лицитирање на бројки, со паушални предлози, туку ќе ги поддржи истите затоа што тие ќе бидат од помош за граѓаните и за домашната економија. Ви благодарам.